Во Македонија денес кумерено облачно со повремени сончеви периоди, а нестабилно со локални врнежи од дожд во северните, северозападните и западните предели. Ќе дува засилен северозападен, а во западните предели засилен североисточен ветер. Ветрот ќе достигне брзина до 30 км на час. Утринските температури од 4 до 11, а максималните од 10 до 19. Во вторник ќе биде умерено облачно со сончеви периоди ветровито, попладне нестабилно со врнежи од дожд во источните и југоисточните предели. Ќе дува умерен северозападен ветер кој попладне ќе го промени правецот во југоисток, а во западните предели ќе дува умерен североисточен кој попладне ќе го промени правецот во југоисточен ветер. Утринските од 4 до 11, а максималните дневни од 13 до 22. В среда ќе биде претежно сончево и топло со порасна дневната температура, слаб ветер со променлив правец. Утринските температури од 5 до 12, а максималните од 16 до 25 степени. Претежно сончево и топло ќе биде и во четврток, слаб ветер со променлив правец. Утринските температури од 6 до 13, а максималните дневни од 17 до 26. В петок ќе биде претежно сончево со локална облачност, топло и ветровито. Попладне се услови за локални врнежи од дожд во крајните западни и северозападни предели. Ќе дува умерен северозападен ветер, а во западните предели ќе дува умерен североисточен. Утринските температури од 6 до 13, а максималните температури од 17 до 26 степени.